Далечната 1996 година во кафе барот Тас, при една моја случајна средба, кога јас имав прв пат излез, а бев во редовна војска во АБХ, во касарна Илинден, ме пуштија мене на викенд, а за прв пат ја пуштиле Габриела да излезе тој период, бидејќи сепак била сѐ уште малолетничка, и јас прв пат кога се качив по скалите горе во Ас, ги видов тие прекрасни очи. Веднаш се заљубив во тие прекрасни две очиња како две поточиња. И така се роди таа моја голема љубов во нејзе. Моето срце почна многу силно да чука во тие моменти. Ја не знаев што се случува со мене. Сакав да ѝ приидам, но моите нозе се тресеа. И едноставно не можев да стигнам до нејзе. Полека, тешко, тешко, некако успеав да стигнам до нејзе. И реков: „Ти си мојата судбина, ти си мојата надеж, ти си мојата идна сопруга, мојата идна жена, ти си мојата жена, ти си мајката идна на моите идни деца.“ И така таа љубов се роди. Таа не можеше едноставно да ги слуша моите зборови. Падна во моите прегратки. И од тој ден, еве, сѐ уште сме заедно. Благодарам.